На Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово на новата генерација студенти денес на традиционалната средба добре дојде им посака новоизбраниот ректор Абдулменаф Беџети. Тој одржа пригоден говор при што ги запозна студентите со функционирањето на универзитетот, нивните факултети, како и за животната промена која ги очекува со почнувањето на високото образование. Завршување на средношколската матура, па се до четвртата декада на вашата возраст, три професионални одлуки за кои вие лично станувате одговорни се од суштинско значење за вашиот успех и кариера во натамошниот живот. Првата е токму поврзано за вашиот избор, тоест одлуката што сте ја направиле, за каде ќе се определите, што ќе студирате и кој успех ќе го постигнувате. Овие три прашања се основни. Втората е поврзано со апликациите за вработување и со правото на вработување. Многумина нема да се сложат со ова. Ќе велат, па во оваа висока невработеност, како тоа зависи од нас? Итекако зависи, затоа што е поврзано со првото. Ако бидете успешни во вашите студии, тогаш многу полесно ќе ви биде и вработувањето и кариерата понатака. И третата одлука, која прв пат ќе го смените работното место или ќе имате унапредување во кариера. Обично ова се случува во првата декада од првото вработување, некаде порано, некаде подоцна. Но многу е важно првото движење на вертикала во вашата кариера. Сето друго ние нарекуваме среќа, која треба да и верувате и да се надевате само доколку многу се залагате и работите за неа. Сакам од прва рака да ве информирам за предностите кои ги нудиме и кои не разликуваат на пазарот на високообразовна дејност, како што се: современа и практична настава, од вештини до апликативни базични знаења. Постојани иновации, како технолошки, така и дигитални. Google Classroom платформ, e-learning платформ и слично. Интернационализација и можности за размена на студенти со европските универзитети. Можности за развој во кариера, бизнис, инкубатори и слично. Инаку, оваа академска година на Универзитетот на Југоисточна Европа со студии на петте факултети започнаа 1300 нови студенти.